makedonski kriminalci, Interpol traga po okolo 400 makedonski kriminalci. Станува збор за лица кои се поврзани со убиства, трговија со дрога и луѓе, економски криминал и многу други криминални активности. Интерпол трага по 400 македонски криминалци за кои МВР има сигурни информации дека успеале да ја напуштат државата и да побегнат во странство. Станува збор за лица кои се поврзуваат со убиства, трговија со дрога и луѓе, економски криминал, разбойништва, тешки кражби и рекетирање. И побарана е помош од Интерпол за повеќе од 400 криминалци. Ова не е конечната бројка, бидејќи повеќе од 100 македонски државјани се барани преку Интерпол во други земји каде што го прекршиле законот, но официјалната веб страница на Интерпол моментално се наоѓаат имињата на 30 државјани од Македонија. По нив се распишани црвени потерници. За дел од нив, покрај македонското МВР, потерници распишале безбедносни служби на други држави, кои се трн во око на полицијата со години. Полицијското искуство покажува дека криминалците што ми ја напуштат Македонија бегаат во соседните земји, од каде се преселуваат во земите од поранешниот источен блок. Еве една случка на македонски државјани во Хрватска. Македонските криминалци отишле по пленот од грабежот, па се уапсени од хрватската полиција за киднапирање. Полицијата во Хрватска поднесе кривична пријава против двајца македонци и едно лице со двојно државјанство, хрватско и македонско, за киднапирање на македонски државјанин кој живеел во областа на Ријека. Истрагата утврдила и дека македонскиот Интерпол распишал меѓународна потерница за еден од учесниците во киднапирањето. Очигледно се уапсени членови на македонското криминално миле. Прилепчаните кога дошле во Ријека го киднапирале нивниот сонародник, бидејќи сакале да го убедат да им каже каде се половина милион евра од вооружениот грабеж извршен во Македонија. Тогаш од Комбена банка тие украле околу 450 илјади евра. Две банди владеат со Скопското подземје. Криминалните пресметки се борба за превлаз во Скопското подземје на две криминални групи, вели поранешниот полициски началник. Тој вели едната делува на територијата Сарај Грчац, а втората Чаир и Сингелич, и се поврзани со политички партии. Партиите без коментар за такви обвинувања. Две испразнети рамки од автоматско оружје и испукани 90 куршуми за убиството на една цел, Камер и Дризи. Професорот и крим техничар вели дека начинот на кој действувал убиецот, како го испланирал и реализирал убиството, покажува висок професионализам. Во последните 5 до 6 години се издефинирани две криминални групи, едната Сарај Грчец и втората Чаир, Сингелич и Арачиново, кои што го делат колачот со наркотици. Еве некои од најпознатите криминалци, мафијаши или жестоки момци во Македонија. Ацо Боцевски Циганот. Ацо Циганот е добро познат криминалец на постарите генерации, човек со многу дела и конфликти, познат по упади во дискотеки, но и близок човек на тогашната власт. Во 1997 година Ацо го застрелал Сеат Ибраими, убивајќи го на лице место, затоа што предходно добил ќотек од него. За ова дело Ацо е осуден на 15 години затвор, но при пуштање во домашен притвор успева да побегне. Од државата и до ден денес не е пронајден. Меѓу Скопјани има доста спекулации дека Ацо доста пати по бегството повторно е виден во Скопје, но ништо нема официјално. Джелјај Ајети, наречен Джелјо. Джелјо е најистакнат член на криминалната фамилија. Тој е иницијатор на целиот криминал и заработување нечисти милиони. Познат е и он по доста сериозни конфликти и престрелки. Еве некој. Во 1996 година има учествувано во убиство на полицијски инспектор пред трговскиот центар Беверли Хилс. Во 2006 година е убиен Миле Петковски Брус од страна на Джелјо и неговата екипа, поради што наводно зетот на Брус го убил братот на Джелјо Ајети. Джелјо е убиен во својата чеаджилница Ролекс во декември 2013 година. Ромео Живиќ, исто така голем играч во Кумановското подземје, близок пријател на Мујо, иако доста постар од него.
еден од првите, ако не и прв човек во Македонија, што си дозволил Ферари уште во раните 90-ти години, познат по неговите врски со манекенки, човек кој е наречен крал на подземјето и исто така познат по неговиот луксузен живот и челамење. Ромео Живиќ добил име и место во круговите на подземјето кога во Куманово со убиството на албанецот Нечко, локален насилник со кого дошол во конфликт. Убиството се случило среде град пред кафеаната Јаснав, така што Ромео го избодел Нечко со 36 убоди од нож. За ова Ромео никогаш не одговарал пред законот. Ромео прегазил и човек со својот автомобил, исто така не одговарал никогаш. Познат беше по тоа што во војната во 2001 година беше еден од заложниците во Липково цели 4 месеци. Во август 2002 година учествувал во големата тепачка и престрелка во хотелот Континентал во Скопје. Ромео Живиќ е убиен во март 2004 година од Јане Павловски Тица, наводно поради лихварски долг. Македонскиот Пинк Пантер, осуден на 20 години затвор, поранешниот најбаран македонски криминалец и убиец член на криминалната банда Пинк Пантер, скопјанецот Миле Хаджиски, 43 години, чие вистинско име е Зоран Томовиќ, ја убил неговата тогашна девојка Мери Јошевска во јуни 1993 година. Во 1993 година судот го осуди Миле Хаджиски на 20 години затвор. До правосилноста на пресудата тој беше ослободен. Таа грешка на судот тој ја искористи за да избега и од тогаш му се губеше секаква трага. Во февруари 2012 година беше уапсен во Берн под името Зоран Томовиќ, заедно со уште неколку криминалци поради серија грабежи во Швајцарија и други европски земји и сомнеш дека е член на Пинк Пантер бандата. Миле Хаджиски успева да побегне од затворот во Лозана во мај 2012 година, но 3 месеци подоцна беше уапсен од француската полиција во Авиньон. Франкфурт мафија, една од најголемите и најсериозните криминални групи во Македонија, досега официализирана и испопуларизирана со акцијата Диригент. Акцијата Диригент се одвиваше во повеќе наврати каде беа апсени по десетици поголеми лидери на организираната група. Попатно покрај акцијата имаше и многу други апсења на дилери и организатори и босови, кои беа дел од криминалната мрежа за продавање во главно наркотични средства во Австрија и Германија. Инаку така наречената Франкфурт мафија потекнува од Велес и главните корења, членовите и организаторите се од Велес и се зборува дека целата работа почнува некаде касните 80-ти и раните 90-ти години од минатиот век. Интересен факт за Франкфурт мафијата е што незините членови држале 19 од 24 општини во Виена, а исто така и во Франкфурт не биле многу поразлични.